Вашата фила е повампирена, унищена. Ќе му кажува на Божин Павло ќе пред иден и преден и написал роман. Да вадиш што некого е страо. Па еве ти како дете ќе видиш. Ќе видиш, ќе ти покажа. После, еве, докажи ми дека нешто не после. Ти, тропес. Сите сме, за одреден начин. Во правото сите сме на одреден. И ти, и ја, сите сме на одреден начин. Женските вампири се против брак. Женски, да. Вампир женски. Женски. И тој никогаш неќе да се сведи на мажот и жената, спротивно на Господа, кој што сака да се множи народот. Значи, првиот заповед е на Господа, множете се, љубете се. Љубете се, множете се. Овие женски вампири, тоа се еден вид ѓавол. Ѓаволи. Вампирот и ѓаволот нема голема разлика, само што ѓаволот, например, е човек со козји нозе, со рогови и така, а вампирот е дух. Дух. Вашата фила е повампирена, унищена. Ќе му кажува на Божин Павло ќе пред иден и преден и написал роман. Или на друг. Да не се дори на историјата. Бабе Конец, Ѓуѓето, Милошевски, Ковалио, Бабе Конецки историја, тој ќе кажува Ѓуѓето не брегува. Во него ќе верува во таа политика. А може да имат бе Јордане? Абе Јордане, ќе ти излезе твој човек, ќе те прави како човек и ќе ти рече овакав не е убава, ќе те пуши те. Ние сме вампирите, ја ти. И след тој се овде натава. И лупа, синџери мине. Какви синџери, как? Знае што е лупањето. Нема во што е на свеќа, што ќе видиш. Или на кандило. Мама е него вампир, таа се вршила работа, него вампирот. Што лупаше вампирот, ми се крвите стари. Тоа е веќе најточна дефиниција пред мене е таа. Тоа се умисел и се умисел дека е тоа најточна љубов, потребата. Едно детенце од малото Чуповско, детенце у јануари некаде, али пред 100 години повеќе, во Прва светска војна или во Балканските војни, многу плачело ноќе. Некој вампир влегол и во него, и тие влегуваат во него, јас зборувам символично. Тие не влегуваат, а може влегуваат. Од каде знаеш? Така. Ти се случи. И детето го изваѓат на балконот во јануари, на минус 30 степени, да го смири, да не плаче. И за една секунда само што го извадила, влега, излегла, го нема детето. Еден да се вратиш, еден да докажеш одгоре како и дали постои нешто, парадис, да речеме, дали постои парадис. Во суштина, вампирџиите се луѓе што ги убиваат вампирите. Да. А тие се луѓе кои се направени или родени од неверни жени, неверни жени одат со вампири. Им се качуваат со извинени вампири и раѓаат вампирџи. Тие имаат двојни очи. И гледаат ноќе во темница се. Денеска во Македонија има само тројца вампирџи, во Кичевско, Копачија. Едниот е, например, ќе го викнеш и го викаат сега многу Арнаутиви. Тие веруваат во вампири. Арнаутиве, например, муслиманиве ноќе не шетаат. Тоа е време на вампири. И сега, например, ќе му рече, еве ти толку и толку алпани, во злато, и тој чека. Со пушка.
И има примери, сега видиш, това са тия легенди, никой не може да докаже, ali има примери кај што се прави лопва крв. Ќе пукне и крв. Ovo je da ti dame ova garnitura u Makedoniji što pobod. Da spase Makedoniju. Da vi daje dva šanse da живеят. Но ovdje naši... Вампирите, например, се појавувале секој пат кај водениците. Околу водениците. Ovdje ima 5 vodenica. Воденици. И сега, например, Бившата, старата. ти одиш со брашно, ова носиш пченка и пченица. Да ти ја смелет. Ќе ти ја смеле. И сега вампирите тебе ќе ти земе од 5 вреќи 4 ќе ти земе, ама една ти остава е. Значи имала етика некоја, јуник. А овие сега што се терористи, нема етика. Ќе го напълни тракторот со експлозив и влагат во џамија или во црква и 800 луѓе не гледат тој дали имат брат тамо, дали имат сестра. Ти избриш. Ти се возиш во градски сообраќај, препълн автобус, албанци, македонци, бам, ајде, се здрави, летнал Кока и Јордан, голема работа. Сега, братко, политиката не униши братко, братко. Не сме се видели. Ти си въмърля sve да си. Политиката не униши. А Македония що е? Една капка във вода. Едно преградие на по-големе на Истанбул, на Москва, на всички градове Македония. Това. Пази, ја бев учител, например, во Могорче, 59-та година, 59-та. Немаше струја. И нема струја и ја учител на 16 годишна возраст. Директор. Директор. А това е големо село. На 800 деца директор. И ми вели служителот, ести учителе, ја ќе спија тука во другава соба. Зошто бе му вели? И опери има. И опери, значи вампири. Вампири, да. Какви шоу јапир? Излагајте сте. Од гробишан излагај и доќе и ти си дете младо ќе те тепае. Да. И слушај се, што се случува. Ја го напишав тоа. Една вечер мајка му негова ми турува се, ја во школото имам канцеларија и соба за спиење. И слуша, вратата се отвара домаце и чук. И нешто како се влечат некое железо и доаѓа до вратата моја. И ја место да скокнем из прозор да избегам, ја ја отворив во страв вратата. И пази пред мене шо има. Коза. Една коза. Коза врзана од грмотевиците и избегала да се скрие. Уништена култура. Тројца луѓе земат моја култура. Ништо, кој тебе некој те прашал, он е спомен, зашто ни си? Јосилјан има, зашто ми е мене Јосилјан? Зашто? Еве, дека зашто ми? Што направи Јосилјан за Скопје? Како нема? Пикон, зашто ми е Пикон? Мизрени. Сега да не збориме све и све. Па важно е Јуниче е култура. Па тоа е. Ама нас не исправя што ти е култура. Не мене, тебе. Луѓе го ги исправя. Не е шмизмана култура или бико. Ама и те си малко и вие се виновни. Сме. Што не се обедини, што не му застанат гости. Ја кажам реално, дека имате вина. Например, Вања ќе им кажа, на Хитлер му кажува Вања, од Струмица. На Хитлер му рекол, немој да почнеш војна со русите, ти ја губиш. И он специјално дошол инкогнито во Струмица. Во Струмица сам дошол. Инкогнито. И кога рекол, стрелајте. И после излегол, рекол, не стрелајте. Се предомисли. Вашата капела е повампирена, уништена. Ќе му кажува на Божин Павловски ќе проект. Издај ни предај и напредил сте роман. Или на друг. Да не се звори на историјата.
Bate konec, Đuđeto, Milosec, Kovalio, Bate konecké istorije, koji će kažu, a Đuđeto ne bregom. I on ne uđe verovao, ta politika, a vidio što je novo Bagišće, kakva kuća. Ti, na vaše krajine. Sudbina, da. A sudbina znači idnina. Idnina. Idnina ta niko ne može da. Da, zapret. Ne može.